Конечно се решава проблемот со сообраќајно хаотичната и ризична улица Васил Доганџиски во Штип. Тука тротоарите никогаш не биле уредени, на улицата се паркираат возила, а механизацијата не влегла со децении. Започнуваме во неколку фази со решавање на овој проблем. Најпрво, ќе се обидеме да ги истретираме тротоарските површини и во овој момент се започнати активностите за уредување на тротоарските површини, со што повеќе од 1 милион денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните ќе бидат потрошени за уредување на тротоарските површини кои што никогаш досега не биле предвидени и истретирани. По ова следуваат уште две фази. Предвидено е исто така нешто повеќе од 1 милион денари за асфалтирање на поголем дел од улицата Васил Доганџиски, која што за јавноста се наоѓа веднаш позади основното училиште Ванчо Прке, а во трета фаза е предвидено поплочување на еден дел од атмосферскиот канал со цел обезбедување на повеќе паркинг места за местното население кое што живее овде. Јорданов е убеден дека за жителите од улицата се врши добра работа. Жителите кои што живеат на оваа улица, која што е практично коловозната лента, искористена и место за паркирање, но и просторот каде што се протега тротоарската површина, со оглед на тоа што досега никогаш не бил уреден, се користи за паркирање. Паралелно, општина Штип уредува повеќе улици, паркинг места и простор пред згради во неколку од населби во градот.